Дојран копа нови бушотини со вода, резервни за постоечките. Општината почна да размислува за алтернатива, но и збогатување на изворите, особено затоа што во текот на летото бунарите се посиромашни и станува предизвик да се задоволат потребите на местното население и туристите. Исто така сакам да напоменам дека во моментов се работи на нови бушотини, пробни бушотини, кои што ќе значат и дополнителни количини на вода и надминување на проблемот кој што Дојран го мачат исто така децении со водоснабдувањето. Се работи на делот кај Топлец во Нов Дојран и на Деребаш, кај што се постојаните бушотини, меѓутоа работиме на паралелни и дополнителни количини на вода. Освен во постоечките водни подрачја од каде веќе се црпи вода, се планираат и копање на нови бунари во подрачјето на село Црничани. Станува збор за нов зафат што општината би ја чинел околу 1,5 милион евра. Поголемиот зафат кој што го планираме да го правиме со Црничко поле, односно со нови бушотини и дополнителни количини кои што би биле на некој начин резервни и кои што би биле бушотини кои го следат трендот на развој во Дојран, бидејќи во последно време се гради доста и ние мора да го следиме тој тренд. Тоа ќе значи дополнителни количини на вода, но и големи финансиски издатоци. Тие средства планираме исто така да ги обезбедиме со помош на владата или со некои европски фондови. Водоснабдувањето е проблем број еден во текот на летниот период во Дојран и поради честите дефекти на мрежата која е преоптоварена во екот на туристичката сезона.